Во јавното претпријатие Плачковица, Карбинци, во 2022 година директорот потрошил повеќе од дозволеното, 3.170.901 денар, со што направил загуба во тековната година од над 50.000 евра, според податоците од завршната сметка. Стои во денешното соопштение испратено од Социјалдемократскиот сојуз. Поради ова и за надминување на ситуацијата, од СДСМ предлагаат: Разрешување на директорот и поставување на нов директор согласно Законот за јавни претпријатија. Свикување на седница на Советот на општина Карбинци на која треба да се најдат следните точки на дневен ред. Разрешување на членовите на управниот и надзорниот одбор во комуналното претпријатие и назначување на нови членови согласно Законот за јавни претпријатија. Да се понуди програма за санација и покривање на загубата во јавното претпријатие Плачковица Карбинци. На овој предлог од локалната самоуправа Карбинци гледаат на следниот начин. Повторно од Социјалдемократскиот сојуз има еден манипулативен однос во рамките на работењето на јавното претпријатие Плачковица. Имено да потенцирам дека пред година и пол, кога дојдовме на позициите кои што ги обавуваме, наследивме долг од речиси 20 милиони денари или некаде над 350.000 евра, кои што го оставија токму овие кои што денес кажуваат како требало да се работи. Сакам да напоменам дека јавното претпријатие Плачковица во изминатава година, тоа можеме да го видиме во завршната сметка, единствена ставка каде што има покачување на делот задолжување е токму по поставката за потрошена електрична енергија.